Стела е приказна за љубов, приказна за вистината, приказна за целото семејство, приказна за петте човечки вредности кои што треба сите да се подсетиме и да ги научиме. Не беше лесно се направи оваа година програмата, бидејќи целата филмска и фестивалска индустрија е комплетно замрена, така што беше тешко да се дојде до добри наслови, кои што не биле веќе прикажани во изминатиот период. Ќе ги имаме типичните програми што ги имаме секоја година на Синедис, гала премиерите, официалната селекција, Сине Балкан селекцијата како надпреварувачки програми. Потем ќе се подсетиме и на студентските и на дипломските филмови на новата генерација македонски режисери во ФДУ ретро програмата. Направивме и многу добра селекција од изминатите години наградувани филмови на Синедис. Сите тие филмови ќе бидат прикажени на повеќе поп-ап локации низ градот и така, ќе имаме и многу музички вечери, ќе биде баш на фино фестивалско доживување.